одамна веќе ги раздадов, ги разнесов сите добри, исправни, паметни совети што ги имав. Па сега се прашувам што да правам. Друг излез се чини нема. Па, еве, обратен совет ви давам. Не е убаво. А веројатно не е и здраво редовно да се миеш. Не се препорачува додека другите спијат и ти да спиеш. Не ти советувам исто да се облекуваш чисто. Таквото облекување не е во мода. Внимавај значи да не се држиш де до нешто што е тема де. Не вреди исто така, а слушам и штетно било, цела година да бубаш да се мачиш, само за да успееш во погорно одделение да се качиш. Кога ќе те мрзи на училиште да одиш, едноставно слободни денови земи. Подобро да се измориш играјки фудбал, отколку со теореми. Да читаш во слободно време како што мнози направат, тоа е работа за глупаците. Подобро е чавките да ги броиш и да гледаш во чадот што се крева од оджаците. Се разбира, секој може со ноже да сече месо. Тоа е прибор за слаби. Ти сграбчија шницлата, па јуначки тегни со жави. Шлак, чашата за вода веднаш да се скрие, па со свитка на дланка од чешмата е вака. Најсладко се пие. И на крај, ако сакаш да станеш некој сорено ме и светска слава, немој случајно да собираш знаење. Одини животот со празна глава. Ете, од мене толку. А ти, дете, размисли што ќе правиш. А за друг, вистински совет што некогаш ќе ти треба, и на полноќ да ми се јавиш. Сонот разни сказни плет.